Здраво, дечки, јас сум Кристијан Становски и тука сум во Струмица со моите другари. Ако сте нови во овој канал, не заборавајте да се абонирате, да ставите лайк и да коментирате. Вака сега, ние сме на сред по штат. Кажи, че од Струмица разбираш. Да, па кажах. Ја сам од Струмица, знаете. Мале, ако не ставате субскрајб на нашите канали. Ако не ставате субскрајб. Значи, додате геймер, додате геймер. Додате геймер. За мајце право јаше да не вземе нешто. Чути, бе! Да ви забесам во рак. Окей, значи, тој тука е хорист. Не, ја сум... Ктете, бе, да не ме нервирајте! Дека си што да? Значи, јас сум мова геймер, кај беше ти забрив? Ти знаеш. Јас додате геймер. Додате геймер. Значи, сите субскрајб. По линку од дескрипшните, ке стати линк? Да. Ти знаеш. Тука тепло се многу уб. А? Многу си уб. Ја, мачката, гледаш ли там долу? Е, не гледаш. Пацата. Ние това правиме влог, най-важното не е. Гледи тука, бе. Боро, че ние правим влог. Християн е потом на там. Ама он не живе тук. Снимиме. Чекай. Шо правиш? Оно, глупи. Аба, беги на там. Остави ми газ. Беги на там сад. Харно. Че он е тука, от Струмица, кај баба ми иде дома. И сега да се два чека. Ама он е от Скопје. Мале, дома, гъска го напикам да шиш. Християн. Угъска му го напика. Жишто! Он се е много уво. Нема връзка, айде да нас шетаме без се. Прескаш ми от английскито по-рано, шо беше со... Друга ми от английскито! Много сте, какво имаш такива? Сварно, ах не имате субскрайб? Ти знам да запарам. Без се на колят, аз съм по-добър обвързвам. Овие не са нормални, затова мислям... Ако некој ви закачува, викнете на нас. Викнете на нас, ние ќе ви взема и заедно ќе бегам. Ке ги тепне. Ама ќе бегам со нек. Ама ќе ги тепне јас. Дай. Добро, он... Он се по-мренки от мен. Он... Е, ой. Христан го застана. О, Ламборгини, бие го това. Е, не знам как се бъде. Е, Ангела, после по мен. Е, не се гледа нищо, извинете. Сними тук да видя, че съм по-ясно. Висо. Гледай сега бе! Беше много влог. О, е, намести и го намести. Слаб си бе, слаб си бе. Вау, много си ти поем. Христи е на пърна. Един геймер бил тук, не знам кой, някой качер се взел на този аккаунт и не трябва. Христи е на горе си по. Ишот пишал? Добро, дай, дай си их. Скути бе. За малко се, дай. Дай. Не, кажаме те влог ти сним. Кажаме те и ляло да пати. Добро, сега тук е одяваш ли видеото? Да, ще го обявам. Кристи, не обявам. Това няма да го обявам. Аз пък... Абе, я сним пак. Не знаеш, моето второ видео ще беше наше. И аз... Темата беше... Ооо! Смислам да го снимах това. Абе, знаеш, такво... Я си... Снима. Сега дечки ке... Шо? Пак, сега дечки ке морам да го прекинам видеото. Защо ке трябва да се врекам. Не се вракаме дома, а таму кажу, а таму Струмица на вечер не дава да се користат многу телефони, па... Па... И пак да кажам, не заборавајте да субскрајбнете, да ставите лайк и да коментирате. И кој коментар ке ми се допадне многу, ке ставам срце. Се гледам у следното видео. Гледајте бе.